peti u devom svijetu i prikazni, kada što imame pesni, prikazni, razno, igranje, sve što mi duša saka nije pravi, nego tretite delovi od zvijezdi i prikazni takan, ili ići go testiranje mozočeto do kade sme napregnale od minacijot pat do svega takan, ili a svekogaš nije se obidujeme da napregneme koliko je možno poveće i koliko je možno poveće znajenje da stavime vo našite umni главички, нема да читаме приказни денеска, нема да играме асоциација и пантомима, но затоа малку ќе погодуваме гатанки. Но сакате да погодуваме гатинки денеска? Да! Да. И тоа јас најдов едни многу интересни гатанки, кои што верувам дека нема да ви биде тешко да ги погодите. Првата гатанка звучи вака. Слушајте ме внимателно, важе? Живе во шума густа. Рвожедна има уста, воле, има остри заби, зајче јагне, се ќе зграби. Што е тоа? Волк. Па ги одма погодивте. А, тој е страшен, нели? Страшен и лош, право за вас. Понатаму. Животинче шумско диво, со кожувче мико сиво, со опавче кусо бело, брзо е, но не е смело. Од страх долги уши стега, пред кучиња трча бега. Што е тоа? Жајче. Жајче, браво за вас, мили, колку сте биле умни. Не знаат да читаат, ништо не читаат. Не можете да мислите дека тие читаат. Јас ги тестирам до каде се тие напреднати. Мите тие многу размислува. Браво за вас, чиста петка. Да пукне, леле, како ни пукаат рачињата, од што сме силни. Добро, имаме уште за погодување, уште ќе пукаме. Одиме вака. Очиња ли добри има, ушиња ли звук што примаат, ноке, луби, глупци, вниви, животинки мали, диви. Ден е в темно мирно спие, од зрак сонче в очи крие. Она со големите... Ти текнува на со големите очи. Браво, бе, колку сте биле паметни. Браво за вас, супер. И сега имаме за една голема животинка вака во шумата. Вика вака. Јунак е во детски сказни, шеговици страшни разни. Во пештера дубо има, да преспие снежна зима. Мечка! Мечка! Вау, како погодивте, леле, па јас се гордеам со вас. Браво, ќе ве пријавам на некој натпревар, на некој конкурс, знаете ли дека ќе ве пријавам? Одиме понатаму. Те уште взори, пред денот да руди, тој сонцето мора од сон да го буди. Кој пее рано наутро во 2-3 часа? Петело! Така е, браво за вас, супер! И сега одиме понатаму. Ика везене во вода бара, со сплескан клумп под дното шара. Гнездо вие в шевар в трска, сака многу да се прска. Дал од радост и од тага, постојано вели га-га. Што е тоа? Патка! Патка, браво! И на крај, уште една, браво за Анджела, браво и за Матеја, и за Јована, леле, колку ми пука рацеве. Црвени жарни се од пукање. И уште една гатанка за денеска. Вели, бразда јајца не сам, секој вика пуска. Ај глупава ли е ова наша? Та, доне! Ти патка на г... гу... Гуска! Гуска! Браво! Леле рацете ми пука, леле рацете. Колку ми пукаат рацете, па вие се знае. Значи, јас се најдов сега толку затекната од вашето знаење, што... што не знам што да ви зададам, па јас не знам каква задача следна да ви зададам, вие сте навистина направени докторки по знаење. Многу ви благодарам, ми го разубавевте денот, или веќе кажуваат чао, веќе се оди на некоја прошетка, одиме на шетање. Да? Одиме на чао. Се гледаме следниот пат, а вие не заборавајте, ако сакате да сте умни глави, дружете, не бидете со нас секој вторник во Звезди и приказни. Чао! Чао!